Европски универзитет го гледаме по втор пат за кратко време во зградата на Собранието. Веројатно убав е поводот. Гледаме една стипендија за наш средношколец ќе дојде таа, веројатно. За каква соработка се работи меѓу Собранието на општина Кавадарци и Така, Европски универзитет е наш соработник како општина и локална самоуправа. Имаме одлични релации, одлични деловни соработки, така да денеска потпишавме два договора, каде што ќе има можност и повеќе студенти да студираат и на рати, меѓутоа и да целокупната јавна администрација и дел од населението ги користи услугите на универзитетот во делот на стоматологијата, во делот на другите услуги кои што ги даваат на рати и со поволности. Исто така, главниот чин е денеска оваа стипендија, значи еден стипендист од средно образование кој што веќе излегува, ќе има можност наредните 4 години бесплатно да студира на еден од факултетите при Европскиот универзитет, со тоа што како сума од 6000 евра ја покрива Европскиот универзитет и со тоа ни дава мотив и една поголема провокација, да речеме, да нашиот град се придвижи кон европски факултети и светски признати универзитети. Тоа како општина за нас представува особена чест, за тоа што не во секоја општина имаат можност да ги дадат овие стипендии. Не препознаа како општина која што сакаме да се придвижуваме и да направиме малку подобри релации на повисоко ниво, така да, ево, станува наша чест и задоволство и заблагодариме на универзитетот за сето тоа. 6000 евра е добра сума. На кој факултет ќе може да бира нашиот средношколец да студира? Значи, вашиот средношколец кој што ќе ја има најголемата среќа и ќе биде наш стипендист, ќе може да студира на било кој од нашите факултети, со исклучок на стоматологија, таму се условите поинакви и се големи трошоците околу практичниот дел на наставата, но се надевам дека ќе бидат доволно мотивирани сите млади луѓе да ја напишат својата животна приказна, да ја поднесат овде во Одделението за образование во општина Кавадарци и благодарение на целата оваа наша заложба да усреќиме 10 млади луѓе од нашава земја, ќе имаме навистина студенти со кои Европски универзитет ќе се гордее. Ние секогаш ги бираме најдобрите. Европски универзитет е многу пати досега во сите овие 18 години докажан како прв, најдобар универзитет во земјава кој што ги следи светските стандарди и од кај нас излегле многу успешни имиња кои што работат и направиле големи професионални кариери не само во земјава, туку и во странство. Токму и затоа сме во вашата општина, бидејќи го препознавме сето она што го кажа градоначалникот, дека вие сте општина која стреми кон Европа, која што стреми до тоа да бидеме пример за сите останати други општини, како што и ние сме пример за сите останати универзитети. Конкурсот за аплицирање ќе трае до 15 јуни, што значи имаме доволно време да одлучиме, да ја донесеме вистинската одлука која ќе го обележи целиот наш понатамошен живот и да си ја пробаме среќата на Европски универзитет. Штом градоначалникот Јанчев се решил да има соработка со вас и Собранието како град, кажете ни, дали Европски навистина ќе оправда својата функција да школува квалитетен кадар? Така, низ историјата се покажало и тоа, затоа што Европски универзитет е прв приватен универзитет во Македонија, со тоа што кај нас имаме пет факултети, студентот ќе може, нели, по сопствен избор да избере на кој факултет сака да студира, така да ете, тоа е еден голем мотив за сите средношколци што се од општина Кавадарци, затоа што ние ја препознавме, нели, тој квалитет кој го видовме и во самите училишта кај вас во Кавадарци, така да ете, еден апел до сите средношколци кои сакаат да станат дел од Европски универзитет и од факултетите на Европскиот универзитет, да дојдат да аплицираат во општината и да имаат можност, ете, да по случаен избор бидат избрани да бидат дел од нашиот универзитет.